Три врвни музички настани претстојат во организација на Дом на млади Штип во месец јуни. Периодов работевме поактивно на овие настани. Ќе имаме првиот настан од трите настани е единствениот хип-хоп фестивал во државата, Од А до Штип, кој воедно е и единствениот хип-хоп настан кој се одржува на отворено небо. Потоа продолжуваме на 21 јуни со големиот концерт на Игор Џамбазов и концертот на Националниот џез оркестар на 28 јуни, кој е во склоп на Штипско културно лето. Домот на млади Штип е институцијата која ја изгради огромната репутација во изминатиот период токму со вакви настани. Што публиката може да очекува во наредниот период? Можам да најавам дека летниот период ќе биде збогатен со уште неколку настани, како што е, на пример, Астибо Џез фестивал, кој ќе се одржи, се надевам дека втората недела од септември, треба да потврдат бендовите дека се слободни и се надевам дека исто така Националната опера и балет ќе оствариме контакти и ќе обележиме 100 години од првата опера во Македонија. Освен културно-забавни настани, Дом на млади Штип се промовира и во институција која организира и други случувања, како трибини, едукациски настапи и слично.